За половина месец ќе започне уписот на учениците во прво одделение во сите општински основни училишта. Запишувањето во прво одделение е задолжително за сите деца кои се родени од 1 јануар 2008 до 31 јануар 2009 година, или сите оние деца кои до крајот на календарската година ќе наполнат 6 години. Како и секоја година, така и оваа, потребните документи кои родителот при запишувањето на своето дете во прво одделение треба да ги понесе со себе се извод од матична книга на родените и потврда за примените задолжителни вакцини на детето. Иако сѐ уште рано да се говори за бројот на ученици кои треба да се запишат во прво одделение, сепак некои од училиштата веќе го утврдиле. Во Основното општинско училиште „Васил Главинов“ во прво одделение се очекува да се запишат околу 147 ученици, додека пак во Основното „Јордан Хаџи Константинов Џинот“ во Велес и Подрачното училиште во Башино Село се очекува да се запишат околу 82 првоодделенчиња. Останатите основни училишта во градот сѐ уште немаат конкретни бројки за упис на деца во прво одделение. Информираат дека очекуваат и оваа година да се исполнат предвидените паралелки за првачињата.